Македонија доживува неуспеси на секое поле, од евроинтеграција до економија. Власта наместо да го прифати предизвикот и да оди на избори, бара виновници. На овие теми разговараме со Гордана Димитриевска-Кочовска, член на извршниот одбор на ВМРО-ДПМН. Господи Димитриевска, добро дојдовте во студијата на Република. Благодарам на поканата. Така, теми за разговор има многу. Власта како е дадена непресечен извор на скандал. Да почнеме со она што е најактуелно. Се поголем број на амбасадори тргнуваа со критики против власта. Го имаме австријскиот амбасадор, го имаме холандскиот амбасадор. Што тоа значи, каква порака остава? Да, видете, амбасадорите зборуваат за нешто што ние, поготово економистите кои што нели секојдневно се соочуваме со такви проблеми, работиме во приватниот сектор и знаеме дека се случува, тие сега тоа гласно го кажуваат, како што кажав, нешто што ние низ годините го забележуваме. Но оно што мене многу ме загрижува е кога амбасадорите гласно ќе ги изговорат оние проблеми со кои што бизнис секторот се соочува, тоа дава една лоша порака кон странските инвеститори. Во суштина, нели, во последните години ние сме сведоци на тоа дека немаме нови странски инвеститори, освен оние кои што се присутни тука и кои што решиле, нели, да ги реинвестираат нивните добивки. Нови странски инвеститори нема, но ова дефинитивно ќе остави сериозни последици и кон овие кои што се сега тука, постоечки странски инвеститори, затоа што и ние тоа сега што го прочитавме, односно го слушнавме, конкретно за австрийската компанија, е компанија која што веќе постои во Македонија, односно инвестирала и се соочува со проблеми. Значи, да заклучиме, не станува збор за нешто ново, но станува збор за нешто сериозно, бидејќи сепак и странските, односно амбасадорите, веќе го крена гласот и не можат, значи до толку е прелиена чашата што не можат да го поднесат и гласно го говорат оно што секојдневно ние како граѓани во Македонија го гледаме. Нивната порака е јасна. Имате корупција, организиран криминал, судството не ви чини. Значи, појасно не може да биде. Така, точно тоа што е најголем проблем и за бизнис секторот, тие го очуваат и сега гласно го кажуваат и пак ќе кажам, ете од тука тргнува фактот зошто ние немаме па не само странски инвестиции, туку и македонските компании не се одлучуваат на таков посериозен чекор со некоја посериозна инвестиција затоа што се нема доверба во државата. Кога зборам доверба во државата, мислам на се. Од судство имаме, значи, многу висок процент на корупција и криминал, не функционираат институциите. Гледаме што се случува и со Царина и со УЈПа, така да комплетно кај нас економската состојба во државата или односно економските услови се комплетно нарушени. Така, друга важна тема која преокупира јавноста е се бизнисите на семејството Ахмети. Како го коментирате купувањето на деловниот центар со Рави од страна на неговиот внук? Гениална бизнис идеја, на никого не му текнало така да го купи, да се земе кредити да го купи. Како не се сетил до сегашни собственик да си го врати долгот? Да, ова е многу интересна тема, поготово за мене како човек кој што долги години помина во банкарскиот сектор, особено во делот на кредитирање. И многу е интересно која е таа банка која што одлучи да го поддржи, нели, внукот на Ахмети и да даде финансиски средства. И ако е некој од поголемите, бидејќи, не знам, па и за помалите истото важи, но во овој случај, бидејќи станува збор за поголем износ на кредит, значи станува збор сигурно за некој од поголемите банки, најверојатно станува збор за гаранција која што е дадена во позадина, бидејќи ни една голема банка нема да ви одобри голем кредит без притоа да биде максимално заштитена. Е сега, таа гаранција, значи прашање е каква гаранција е, прашање е дали станува збор може би за некој кеш пари па гарантирани од некоја друга држава, од друга банка и така натаму, но сето тоа на крајот завршува со фактот дека ние имаме некој млад и амбициозен човек, како што, нели, слушнавме дека од страна на ДУИ се коментира, и кој што успеал, нели, да си реализира некој негов сон. И сега се постава прашањето колку ние имаме млади, амбициозни луѓе, и тоа многу поамбициозни и постручни во однос на соодветната личност, па не можат да се доближат до одредена банка, не па да земат кредит. Значи, дефинитивно, тука треба институциите да се сработат својата работа. Жално е тоа што еве последно денес видовме и дека семејството Ахмети е заедно со обвинителот за организиран криминал, кој што во случајов би требало, нели, да отвори случај и да испита од каде се парите, како парите ќе дојдат во Македонија, како тој млад амбициозен човек успеал да обезбеди 39% од целокупниот тој удел или таа трансакција, да ја кажеме.
Но за жал, ако ние ги гледаме тие обвинителот и семејството заедно, тогаш повеќе од јасно е дека и овој случај, како и многу други, ќе остане неразрешен, се до, нели, доаѓање на ВМРО-ДПМНЕ на власт, кога дефинитивно работите ќе се сменат и се тоа ќе се испита. Како тоа ни продаваат магла дека кланот Ахмети е толку успешен? Не може да се добриат бизнисите кои ги има. Внукот купува трговски центар, копа варовник, продава после на СМА, има концесија за хидроелектрана, брат му во дипломатија, синот на Ахмети работи со струја. Толку ли се големи бизнисмени? Очигледно нешто има во позадина дека некој може да биде толку голем бизнисмен. Јас познавам многу бизнисмени, да кажаме, со кои што сум се работувала и додека сум била во банка, па еве. Искрено, не знам некој да успел во толку краток период да реализира толку бизниси. Оно што е најинтересно, ако тргнете да ги читате првите бизниси кои што се реализирани, сите тие се на некој начин поврзани со државата. За да може да изградите хидроцентрала, ви треба согласност од државата, така. Варовников, кој што очекуваме само да излезе и да каже зашто го користи, бидејќи јас не се сеќавам дека воопшто сме плакали, сме користеле некако варовник, но ајде да кажеме дека може би јас не се сеќавам, ама како одеднаш баш тоа семејство доби концесија, вади варовник, зошто не доби некој друг? Значи, за поздравување е секој еден бизнисмен кој ќе успее да создаде нешто, притоа работејќи комплетно во приватниот сектор, а не да работи со државата и да зборуваме ние дека имаме амбициозен млад човек кој што си го реализира својот сон. Ако слободно на приватниот пазар, приватниот сектор, повели, реализирај се, но од почеток, а не со вакви, да кажеме, бизнис делки, каде што е врзана државата, каде што ти имаш од семејството некој, да кажеме, ајде под наводници мокник, за жал во Македонија само политичарите се такви мокници, никаде во светот тоа не се случува баш така, овде е така и тој си ги искористил сите тие можности, затоа сега ќе зборуваме за амбициозен, а нашите амбициозни деца во исто време ќе се бегаат и ќе се селуваат од државата, затоа што не можат да прифатат дека ете имаме такви амбициозни луѓе, а они во суштина, иако се многу амбициозни и спремни, остануваат нереализирани, па се заменуваат. Така, не е само семејството Ахмети, друго моќно семејство е и Мерко. Неговиот случај е многу интересен. Значи, иако се најде на црната листа на Америка, народски кажано, ништо не му фали и дури не планира да поднесе оставка, дури не се одгради од него, туку само го замрзна членството. Што има граѓаните од тоа? Граѓаните немаат ништо во суштина, но вака конкретно со нели таа црна листа на Америка немаат ништо, но имаат многу со тоа што нивните пари, односно парите на сите нашите пари, нели, ги троши, односно дел одат и во буџетот на општина Струга. И сега ако тоа лице се нашло на црната листа на Соединетите Американски Држави, значи нешто не е во ред тука. Знаеме како може да дојдете и да бидете на црната листа. Е сега, тоа па јасно покажува една друга работа, колку функционерите на ДУИ воопшто не се грижат, што странците мислат за нив. Ако ти си одговорен функционер, и ако те ставиле на црната листа на Соединетите Американски Држави, и ако си во исто време чесен и одговорен човек, ќе се замислиш и ќе се повлечеш дури од функцијата, затоа што станува збор за сериозна работа. Не е тоа така едноставно Соединетите Американски Држави да те стават на црна листа. Но ова покажува дека тие не се грижат за ништо друго, освен за нивните цели, а знаеме која е целта на функционерите на ДУИ, тоа е корупцијата и криминалот и ништо друго, и затоа едноставно е, нема да се откаже ниту од градоначалничката функција, ниту пак ќе повлече некој од своите бизнеси, он ќе си го тера неговото, нема гале, дали бил или на каква листа бил ставен. Како го коментирате арогантното однесување на првиот вице-премиер Арта Груби? Сите му се криви од антикорупцијска, од опозиција, само не се криви семејството Ахмети и функционерите на ДУИ. Не би коментирала таков човек, затоа што доколку малку беше свесен, немаше што да коментира понатаму која ќе се најдете на црната листа на Соединетите Американски Држави, се е кажано. И понатаму секој од нас што и да зборува е за џабе. Значи, он пробува да ја дефокусира темава во една друга насока, но, пак ќе кажам, црна листа е црна листа, фактот дека нешто таму не чини, не чини, и тој може да зборува што сака, не може да биде ДКСК крива. ДКСК направила нешто што сега дури и се потврдило дека биле во право. Повторно проблемот е во обвинителството.
Така, кога сме кај политичките теми, како гледате на 0,2% рейтингот на Стево Пендаровски? Гледи ли се коментира човек што има 0,2%? Статистички гледано од 1000 луѓе само двајца би го гласал. Па не вреди да се коментира. Единствено нешто што би кажала е тоа дека тој како председател на Република Македонија очигледно е дека ништо не направил и не оставил впечаток кај граѓаните, затоа што кога вашиот рейтинг е во рамки на статистичка грешка, тоа значи дека граѓаните не ве препознаваат. Штом не ве препознаваат, јас искрено очекувам дека на следните избори нема ни да си поднесе повторно кандидатура, затоа што срамно е човек кој што има таков рейтинг, односно, со други збори ви кажано, тој нема никаков рейтинг, нема што повторно да се кандидира за председател на државата. Така, актуелна тема од политичките се и уставните измени. Раководството на ВМРДПН беше во Брисел. Дали таа тема е завршена со уставните измени? Уставните измени за ВМРДПН е дефинитивно се завршени, уште со поставувањето нели на преговарачката рамка, кога ние јасно и гласно кажавме дека против таква преговарачка рамка сме против. Исто така, завршена е дискусијата истиот оној ден кога председателот Мицковски излезе и даде изјава после лидерската средба, која што изјава беше многу јасна и прецизна. И таа изјава, дека била јасна и прецизна, покажуваат последниве анкети, кои што еве овие 2-3 дена и ние како политичка партија ги добиваме, но гледаме дека и делот функционерите на власта ги објавуваат, во кој што јасно се потврдува дека ВМРДПМН има повеќе од дупло предност пред СДСМ, при тоа предноста во однос на мај на ВМРДПМН и на председателот Мицковски е зголемена. Значи во јуни, после лидерската средба, ние имаме и поголема предност. Тоа јасно потврдува дека граѓаните многу добро разбрале што кажал председателот Мицковски во изјавата после лидерската средба. Жално е тоа што СДСМ се обидуваше тие 3-4 дена после лидерската средба да спинува, но јас уште и на самиот ден кога гледав каде движи нивниот пиар, кажав дека тоа само дополнително ќе ги ајде народски да кажеме до закопа, зошто го кажувам тоа, или ќе го уништи нивниот рейтинг, затоа што вие може да лажете 3-4 дена. Но времето поминува. Денови се поминати после лидерската средба, а после тоа можеме ние да заклучиме дека уставни измени нема, ниту пак имат храброст да ги стават, еве нека ги стават, што не ги ставија на гласање, значи ниту имало воопшто простор да се разговара дека уставни измени ќе има со оваква преговарачка рамка. Така што сакам да кажам дека времето јасно покажа дека председателот Мицковски беше многу јасен и прецизен, но во исто време ме радува и фактот што граѓаните тоа го разбра. И пак ќе кажам, анкетите потврдија дека граѓаните разбрали и точно знаат дека ВМРО-ДПМН секогаш ќе биде во заштита на националните интереси. Ќе ги издржите ли притисоците кои доаѓаат од надвор во однос на уставните измени? Ќе ги издржиме, зошто да не ги издржиме? Граѓаните тоа го очекуваат од вас. Видете, јас ова кога го зборувам, ќе тргнам лично од себе во 2020 година кога него потпишав кредитот со Светска банка. Вие се сеќавате каква фама се направи, па какви критики добивав, па не знам, рацете ми биле крвави и не знам што, зошто не сум го потпишала кредитот. За да една година подоцна изгори модуларната болница во Тетово, која што беше дел од тој кредит, односно пишуваа, па бришеа, па во намените и така натаму. Јасно, кажав не. И немаше, никој не може да ве натера да направите нешто кога вие свесно ги носите одлуките и притоа знаете што штитите. Така и нашите пратеници воопшто не размислуваат за уставните измени, затоа што таква преговарачка рамка како што ние имаме, никој не ја прифаќа. Во вториот дел од разговора да поразговараме за економски теми кои се ваша специјалност. Најактуелна тема е цената на струјата. Објавија дека ефтината тарифа ќе важи дури од декември. Што тоа значи? Пред три недели, да кажеме, многу луѓе ме прашуваа дали ќе има поскапување на цената на електричната енергија, што тогаш кажував дека да, дефинитивно ќе има поскапување. Голем дел од луѓето некако со скептицизам, ама зошто би имало, зошто мислите дека има и така натаму, логично беше дека ќе дојде до поскапување на цената на електричната енергија, прво поради тоа што не успеа да се справат со проблемите кои што ги има ЕСМ, односно ЕСМ е еден огромен загубар, кој што не би можел да функционира доколку не ги добива оние трансфери од државата 2022 година. Од гигант дојде до загубар. Така, од гигант дојде до загубар. 232 милиони евра имаше трансфери од државата кон ЕСМ во 2022 година, они го завршија со 40 и нешто милиони евра добивка, значи некаде околу 170-180
милиони евра, во суштина им фалеле, реално, ако земеме да ги гледаме, и затоа ги добиле од државата. Сега, кога имате таква ситуација, и кога во истое време ММФ ви го следи буџетот и фискалната политика, и кога ви вели премногу пари одлевате кон ЕСМ, тој треба, компанијата треба сама да се избори да оперативно може да работи, логично е да заклучите дека има поскапување на цената на електричната енергија. Е сега, навидум направија приказна дека имаме нели намалување на цената на електричната енергија, но поради ДДВ-то имаме зголемување. Во суштина исто е, затоа што на крајот од денот граѓанинот ја гледа својата сметка. Нема битно каде доаѓа. А во исто време не случајно повторно го враќаат ДДВ-то на 18%, и тоа беше исто така очекувано и го зборував. Зошто? Затоа што наплатата на ДДВ-то во буџетот е на исто ниво како и минатата година, се очекуваше многу повеќе, но затоа ќе зборувам подоцна. Е сега во однос на да кажеме ефтината тарифа, многу интересно зошто од декември ќе ја воведат ефтината тарифа. Зошто не порано, кога ја укинува, ја укина буквално преку ноќ, што значи ако може да ја укинат преку ноќ, можат и да ја воведат преку ноќ. Но и таа ефтина тарифа повторно ќе значи за одредена група на граѓани кои што се нели дома и може да ги завршат обврските помеѓу еден и три часа. Тоа многу значи за одредени домаќини. Да, за пензионерите посебно, да. Значи, но сакам да кажам повторно и од ова одредена група на луѓе нема да имаат некој бенефит, али фактот дека ќе имаме поскапена цена на електричната енергија останува. И сега тие велат во првиот блок цената е намалена, во вториот е зголемена, никој не троши електрична енергија само во првиот блок. Најмалку во двата. Кога ќе го погледнете нето ефектот од двата блока, гледате дека цената на електричната енергија е зголемена. Исто така, она што беше интересно е коментарот за бројилата, каде што првиот човек на регулаторната комисија вели Евана ќе ги смени бројилата на свој трошок, да не ги лажат граѓаните, затоа што на крајот од денот повторно следната година ќе отидат во регулаторна и ќе се договараат околу цената на електричната енергија, бројилата се дел од инвестиции, ќе влезе во трошок и повторно ќе платат граѓаните. Значи постојано се трудат да ги нашминкаат работите и да ги прикажат така како што не се, но граѓаните веќе ги научи и знаат. Така, председател на регулаторна кажа дека енергетската криза не е завршена. Може ли повторно да очекуваме некоја кризна состојба? Со оваа власт постојано некоја кризна состојба. Видете, дали може да очекуваме кризна состојба? Искрено, не гледам дека во европски рамки имаме кризна состојба во енергетиката и кај нас немам причина и не сметам дека би требало да има простор за енергетска криза, но нормално со ваков менеджмент се е очекувано. Еве да кажеме, пред две недели мислам дека беше, прочитав текст кај што ЕСМ кажува дека има 300.000 тони јаглен на депонија, си изнасмеав сладко дома, затоа што ви како економистно работејќи нели во бивше ЕЛЕМ. Јасно ми е дека во летниот период секогаш се избегнува да има големи количини на јаглен на депонија, бидејќи јагленот се само запалува. И сега вие да се пофалите во сред лето, ако ќе дојде зима повторно да немате јаглен на депонија, е смешно, неодговорно и дава сигнали дека повторно имаме неспособен менеджмент кој што не знае да работи и кој што, да, дефинитивно може да не однесе во енергетска криза. Оно што сите го забележуваат граѓани е зголемената инфлација. Само кај нас од регионот е двоцифрена, растат и каматните стапки. Какви последици ќе има? Дали тоа значи дека веќе немаме ефтини пари? Нема ефтини. Дефинитивно, да, нема ефтини пари и тоа е најзагрижувачко од се. Значи инфлацијата во Македонија се уште е двоцифрена, 11,3% во мај месец. Секаде е помала отколку во Македонија. И оно што загрижува дури пред некој ден имаше презентирано некои анкети кои што се правени, најголем дел од граѓаните одговараат дека веќе нема дури никаде да штедат затоа што најголем дел од парите ги трошат на храна, храната е премногу скапа и најефтината ја купуваат, немат каде повеќе, значи да заштедат. Проблемот настана во одлуките кои што владата ги носеше па година и пол наназад. Наместо во тој период да внимава и да ги спречува ценовните шокови, тие носеа сосем други одлуки. ВМРО ДПМН тогаш предлагаше намалување на ДДВ-то и намалување на акцизата. Тоа ќе спречеше таков нагол скок на цената, барем на основните прехранбени производи. Не не послушаа во тој период. Цените скокна, многу е тешко да се вратат назад. Еве сега гледате нафти, нафтени деривати се пониски цените, па и на струјата е пониска, но цената на храната си... така е. Значи, затоа погрешни политики водеа, погрешни одлуки носеа, во исто време зборува дека имаме висока инфлација, замрзнуваа цени, а трошоците во буџетот расте, воопшто немат контрола над тој дел, а и тој дел ја подгрева инфлацијата, и остана на Народна банка сама на некој начин да се справува со целава ситуација, за да нели пред некој ден
ни кажа дека каматната стапка на благаничките записи се зголемува веќе на 6%. Ова е по мене веќе страшно. Зошто велам страшно? Затоа што во исто време како што растат каматните стапки на благаничките записи, така растат каматните стапки на кредитите. А знаеме дека најголем дел... Се поголем, се повисоки камати ќе плаќаат. Така е, се повисоки камати ќе плаќаат и стамбени, ова, суште, тоа значи се, за стамбени, се, за потрошувачки кредити. За се, за се. И тоа е најстрашното што граѓаните си без тоа, значи сиромашни, гледате, велат растат платите, меѓутоа реалната вредност, куповната моќ на платата е намалена. Во исто време поскапува повторно цената на струјата. Во исто време каматните стапки растат, значи граѓаните живеат се полошо и полошо или со еден збор економски кажано, животниот стандард е премногу влошен во Македонија. Така, каква е состојбата во буџетот? Да, буџетот искрено ме чуди зошто министерот за финансии не почна, односно мислам дека до сега требаше и ребалансот на буџетот да биде во собранието, зошто го зборам тоа. Затоа што ако планираните приходи за 2023 година биле дека треба да бидат поголеми за 16% во однос на минатата година, реализацијата со мај месец покажува дека тие се за 14% поголеми во однос на лани, односно не го полниме буџетот како што треба. Или каде не полниме во буџетот каде што треба, најмногу кај ДДВ-то. ДДВ-то е генерално на исто ниво како и минатата година, што значи дека економската активност не се одвива така како што очекувала владата, ниту пак бруто домашниот производ ќе го остварат тој што бил планиран. И сега по некои пресметки, ако продолжи економијата да се движи по истата линија по која што се движи, нешто повеќе од 200 милиони евра ќе не имаме помала наплата на данокот на додадена вредност, но во исто време, да, имаме зголемена наплата кај персоналниот, да, што ќе фалат во буџетот. Друга страна имаме поголема наплата точно на данокот на личен доход и на, и на данокот на добивка, меѓутоа тие двата заедно повеќе може да наплатат околу 40 милиони евра, значи 160 милиони евра фалат. Е сега, оно што го полни буџетот во моментот се придонесите. Зошто велам придонесите? Затоа што нели овие плати, колку и да имаат реална вредност помала во однос на претходните години, сепак, заради тоа што се повисоки, придонесите што го полнат буџетот, се на поголем износ. Но, во исто време, да кажеме конкретно за пензијскиот фонд, знаете дека голем дел од буџетот, односно голем дел од средства од буџетот се одвојуваат како дополнување, бидејќи пензијскиот фонд не може да ги оствари парите кои што треба да ги исплати на пензионерите. И сега кој ќе видите, тој раст на придонесите го покрива оној трошок, затоа што и пензиите порасна, и де факто и тука ќе треба на расходната страна да има корекции. Во однос пак на расходите, морам да напоменам дека тие одат со позабрзана динамика отколку тоа што биле планирани. Биле планирани некаде на 16% пораст во однос на лани, пораснати се некаде 20%. И сега каде имаме најголем раст? Најголем раст имаме кај капиталните инвестиции, а во капиталните инвестиции некаде околу 280 милиони евра се отприлика капитални инвестиции реализирани заклучно со мај, но интересно е тоа што тука влегуваат парите кои што ги префрлија на државни патишта за коридор 8, пари кои што се исклучиво наменети за казнени пенали и плюс пари кои што ги префрлија за ЕСАМА. И во едниот и во другиот случај не станува збор за капитални инвестиции, што значи дека ние повторно имаме заради неодговорна влада, недомакинско или зголемување на непродуктивни расходи, кои што во суштина само на долг рок, да кажеме, ја уништуваат фискалната политика и не оставаат понатаму простор за некои посериозни разговори. Кога ќе дојде време за ребалансот, каде ќе се скрати? Кога ќе дојде време за ребалансот, повторно ќе скратат во капиталните расходи, затоа што таа ставка им беше премногу зголемена. Тоа што ништо не сте прави... Ич да, нема да се так, точно така. Така ќе остане, да, и тоа што го планираа ќе мора да го скратат, затоа што ќе немаат од каде да финансираат, бидејќи па во делот на разни трансфери не гледам дека има апсолутно некое поместување, се реализира така како што ги планира, малта не една милиарда се планирани за 2023 година, значи да подсетиме, тоа се оние расходи или трошоци кои што ние како граѓани не можеме да знаеме каде точно завршуваат. Или можеби најголемиот извор на корупција и криминал. Така. А што е со граѓанската обврзница? Колку тоа може да помогне? Граѓанската обврзница за мене е едно сериозно прашање со кое што тоа значи? На многу луѓе не им е јасно. Ево можете да го објасните. Да. Граѓанската обврзница во суштина до сега државата издаваше, нели, и се уште издаваш државни хартии од вредност кои што морам да потенцирам и тоа.
може да ги купат и физички лица, преку брокери може да ги купат, никој не го попречува тоа. Но што беше, што е целта во суштина? Треба крајната цел да ја видиме на издавањето на граѓанската обврзница. Министерот за финансии излезе и кажа дека граѓанската обврзница ќе биде наменета за граѓаните, при тоа целта било да се извлечат парите на граѓаните кои што ги чуваат дома или ние, нели, како што знаме да кажеме, под перница. Да. И да ги так. Вложат во... И да ги вложат. И наеднаш од нигде никаде стигнува известување до банките дека секое лице кое што ќе отиде во банка и кое што ќе си донесе од дома повеќе од 15.000 евра, нема да има обврска да донесе документи за потекло на своите пари. Значи, јасно, ова јасно покажува дека тие сакаат да ги... Во превод и црните испер... пари... Е, точно тоа, намената на граѓанската обврзница е тоа, да се исперат црните пари. Тоа е првиот момент, при тоа, многу не е јасно на сите, каде има црни пари. Мислам, воопшто да не се лажам, јас не очекувам дека во Свети Николе, во Штип, во Бело, во Делчево, ќе најдеме црни пари, но во некои други делови ќе најдеме црни пари и уште да не ги прашате, мислам комплетно, прим ги ставате во неравноправна положба тие што ќе ги донесат црните пари над 15.000 евра и кои што нема да ги прашате од каде се, и сите оние други кои што ќе донесат и ќе ги прашате од каде се затоа што ќе ги вложат парите како депозит во банка, а нема да купат граѓанска обврзница. Значи, внимавајте, само за граѓанска обврзница немаат обврска да објаснуваат од каде се парите, за се друго имаат. Второ, каматната стапка која што ќе ја дадат на така... Ставало привилегирана, што е прекинати, ставало привилегирана продажба, овие со црните пари и овие со легални. Точно така. Тоа е првиот момент. Вториот момент е, тој што има црни пари дома, значи дека и има пари. Нашите граѓани немаат пари. И сега им нудите каматни стапки кои што се повисоки, правите притисок затоа што и оние граѓани кои што амал е процентот на нив, имаат депозити во банка, ќе ги пренасочат кон граѓанската обврзница, бидејќи каматната стапка таму ќе е попривлечна, за да може министерот за финансии на некој начин да биде или неговата обврзница да биде атрактивна, тој треба да понуди повисока камата од она што имат на депозитите во банките. Е сега, ќе понуди повисока камата, банките за да се изборат да ги заштитат своите депозити, да не им се одлеваат во граѓанската обврзница, ќе понудат повисоки камати и повторно и ова сега ќе ги качи каматите на кредитите. Затоа што на некој начин каматата на кредитот е приход за банка, а каматата на депозитите е трошок. И се трошокот ако им расте, они мора да ги зголемат значи, и каматите на кредитите. Значи, оштетени ќе бидат, честно заработени пари. Така? Оштетени или? Да кажеме, да. Дел, меѓутоа пак. Мора да кажеме дека мал е процентот на тие граѓани во Република Македонија, граѓаните живеат од кредити, нема депозити, нема пари под перница. Значи, одвај се прехрануваат од месец до месец. И ваквата одлука во суштина само штетно влијае на најголемиот процент од граѓаните во Македонија. Не може ние да се фокусираме и постојано да ги гледаме онаа мала група на луѓе кои што имат. И сега пазете, и ова е многу интересен момент. Од една страна, СДСМ, која доаѓаше на власт, се сеќавате, една од приказните која што ја продаваше на граѓаните беше праведност и рамноправност. Ке земеме од богатите, ке дадеме на сиромашните. А сега во пракса што гледаме? Гледаме дека се зема од сиромашните, а сите привилегии ги уживаат богатите. Така. А се најавуваат штрајкови на царината и на УЈП поради малите плати. Што тоа може да доведе, какви опасности може да има? Блокада, не знам, на патишта, на државата, на гранични премини? Видете, УЈП и царина... излезе со реакција. Да, УЈП и царина, ако штрајкуваат со комплетна блокада, доволно е само системот да не работи, како што верувате, последниот месец не ни работи, многу е тежното работењето и приватниот сектор, токму поради тоа реагира, затоа што едноставно не може секојдневните нормални функции како приватен сектор да ги обавува, бидејќи најголем дел се нели поврзани со управата за јавни приходи. Ние зборуваме за две сериозни институции кои што го полнат буџетот. И јас не можам да разберам како владата остави овој проблем толку да се провлекува, наместо да го реши на време, бидејќи зборуваме за двата клучни столба во државата. Значи, зборуваме за институции кои што, ако мене ме прашате, се побитни од цела влада таму. Тие го полнат буџетот, таа влада нема што да троши ако вие не го наполнат. И лицемерно е да покачите плати за 78% на одредена структура на луѓе, а на овие кои што ви го полнат буџетот, не само што не сакате да им покачите, туку не сакате ни да седнете да поразговарате и да ги сослушате. Вие имате демотивирани службеници, а тие треба во исто време да се борат со корупција, криминал, да
проверуваат потекло на имот и така натаму. Затоа се е уништено во државата, затоа ние немаме функционални институции. Ако во исто време гледаме амбициозен човек на 25 години да прави што сака, а некој таму службеник кој што не може достоинствено да си ја земе она плата која што ја заслужува, како очекувате тој па да посегне да го проверува овој амбициозниот? Амбициозниот дечко. Так, мислам. Е, поради сите овие проблеми имаме едно зголемување на исолувањето од Македонија, посебно кај младите. Имате ли некаков план кога ќе дојдете во власт, како да го спречите исолувањето? Од друга страна, Германија постојано ги олеснува процедурите за работна виза, што ги привлекува младите. Да, видете, и цела Европа има недостиг од работна сила и логично и очекувано беше дека вакви мерки ќе воведуваат западноевропските земји, затоа што и тие се борат за работна сила и поприродно... Ке ги задржуваше млади, остава кобери на предлога. Да, токму тоа, оно што е најинтересно, например, да кажеме, додека ВМРО беше на власт, боруваа дека се иселуваат млади, но во моето окружување немаше такви. Иако, морам да потенцирам дека моето окружување не е политичко, туку аполитичко. Не се не заинтересирани за политика. Сега во овој период, најголем дел од нив се иселија. Има многу блиски пријатели во Америка, во Германија и во континуитет само слушам како некои се иселува од Македонија. Проблемот е корупцијата, криминалот, судството. Сега вие секојдневно може да отворите, сега можеме да отвориме да видиме огласи за барање на работници има. Не сакат младите да останат во државата, ако јас сум завршила факултет... Сега, не сте главниот проблем финансијата, која средеността на државата видете, младите се ако јас сум завршила економски факултет во времето кога на вистина се завршуваше со многу учење, со сериозно, со се, со просек повеќе од 9,5. И ако јас сега си викам, чекај бре, зарем ја не бев доволно амбициозна и оставав печаток на факултет, па и ден денес со професорите се комуницирам и не можам да постигнам нешто повеќе од оно што е нормално во држава, а некој друг амбициозен на 24 години постигнува, логично е дека ќе почнам да размислувам за иселување. Најголем дел од младите заради тоа се иселуваат. Сега тоа е таа група на луѓе која што на некој начин се предаде и кажа не можеме да се бориме, едноставно не... губиш во секоја смисла на зборот. Има еден друг дел од млади кои што се останати тука и амбициозни и добри, кои што верувам дека ќе останат и заедно ќе се бориме да ги исправиме сите овие неправди кои што се случуваат. Така, тоа треба да биде ваша основна заложба за чувување на младите во Македонија. Дефинитивно. Па видете и моето вклучување во политиката во најголем дел е заради тоа, за моите деца да се изборам да останат тука, а не од сега да ги спремам за странство. Затоа што сите треба да знаеме дека никаде не е како дома. Тој таму кај што се родил, таму му тежи како викаат камена. Камена тежи на местото. Е, така. И верувам дека доколку се подобрат условите во државата, може би не сите, но голем дел и од тие што се заминаа ќе се вратат, затоа што па повторно ќе кажам, во Германија нема подобри услови за живот, еве. Ние се комуницираме со наши пријатели таму. Не дека живеат подобро, но суштината е велат немаме стрес. А стресот од кај се добива? Од овие неправди што ни се случуваат секојдневно. Нашата цел треба да биде тоа, да го минимизираме стресот. А како? Преку функционирање први на правна држава, да кажем. Така, господин Дмитриевска, ви благодарам за интервјуто за Република и ви посакувам многу среќа да се изборите со сите предизвици. Ви благодарам и на вас на поканата.